Затоа апелирам дека бројот на вработени во општина Струмица е доволен и општина Струмица со добра систематизација на работните места ќе нема потреба од дополнителни вработувања во администрацијата, а финансиските средства наместо за нови вработувања да се искористат за проекти од интерес на граѓаните на општина Струмица. Имаше во планот и програм за вработување 30, предвидено се вработија само четири. Е, така. Плус тука има што ќе одат по законот за пензионирање многу таа година и не е така ти как што кажуваш. Малку популизам. Демек, вработува многу општина Струмица, а вашите проекти со 2 милиона денари ќе ги направа ама сите, така ли? Но мое гледиште е дека со оглед на организационната поставеност на општината, постои реална потреба за вработување на повеќе инспектори, повеќе ангажман на инспекциски служби воопшто и веројатно реорганизација во самата структура на општината, бидејќи нема следливост помеѓу, целосна следност помеѓу проектите од една страна, бидејќи се интерсекторски поставени од една во друго одделение и така натаму. Значи, повеќе би апелирал да има некоја повеќе хоризонтална поставеност во однос на вертикална.